Запознавајќи го светот со богатиот македонски фолклор, првата гајда на светот, Пеца Танасовски, кој што собирајќи ги искуствата од фестивалските сцени, во 1973 година, најпрвин како ентузијастички придонес за промовирање и афирмирање народниот крај, во Долнени ќе го започне првото издание на Долненскиот фестивал за народни песни и инструменти со цел размена на фолклорните вредности низ надпреварувачките формати. На почетокот од локален карактер со пријавени 160 инструменталисти и учесници, веќе следната година овој фестивал ќе прерасне во манифестација од републички карактер и сцена на која што својата умешност во свирење на традиционални изворни инструменти ќе ја прикажуваат и илјадници учесници од Македонија и пошироко. Фестивалот на народни инструменти и песни Пеца Танасовски, кој се одржува во Прилеп и во Долнени, годинава прослави 40 години од основањето. Првиот надпревар за гајда така започна фестивалот во далечната 1974 година. Беше наречен Марко Цепенков. Најнапред се одржа надпревар само на гајдаџиите од Долнени. Може би и поттикот беше на Пеца Танасовски на мојот татко. Тој 68 година ја доби светската награда за најдобар гајдаџија во светот во надпревар од 1800 гајдаџија од целиот свет. Може би тоа му беше поттик дека треба нешто повеќе да стори за своите гајдари во својата земја. Секогаш велеше дека, барем јас се сеќавам како дете ќе му речев, тато и еден друг човек рече дека многу баво свирал гајда, нели секој дете таткото му е најдобриот, најпаметниот и така натаму. Рече, сине, многу ги има. И многу ми е драго што многу ги има во тој период, поготово во неговото родно Долнени. Беше надпревар на гајда, најдобра гајда во Долнени, потоа прерасна во регионален надпревар, па потоа си го доби своето место во Македонија, преку институциите, се разбира со нивна поддршка и се така до 96-та година до неговата смрт. Инвентивниот творечки дух на гајдарот и долгогодишниот раководител на оркестарот на изворни инструменти на македонската радиотелевизија Пеца Танасовски ќе биде инспиративен за голем број на денес посветени афирматори на македонската традиционална изворна музика и песна. Чишко Пеце беше слика за тоа како треба да се негува традицијата, беше репер, беше пример, по кој што навистина ние младите и денес, а и младите после нас треба да одиме по тој пат што тие го трасираа за нас. Имав можност да патувам со Чишко Пеце низ Република Македонија, а и надвор од границите на Република Македонија, така да за него можам да кажам дека секаде каде што ќе може, каде што имавме прилика да појдеме, вратите ни беа секогаш отворени. Луѓето со задоволство не прима, гостопринството беше не може да се опише со зборови. Значи беше на некој врв кој што не може да не се почувствувате пријатно. На аеродром ќе се симнахме во Белград или ќе го пречека и јада луѓе. Ќе се симнахме на аеродром во Брисел или во Париз или во Лондон. Уште 2000 луѓе ќе го поздрават на аеродромот. Така да преку музиката, преку гајдата, тој ја афирмираше Република Македонија, ја афирмираше македонската изворна песна, ја афирмираше традицијата и нашиот го представуваше нашиот македонски културен идентитет. Денеска сите се композитори, денеска сите стана и пејачи, и свирачи, и се. Треба да имат, меѓутоа, ипак треба да постои некоја селекција да, и да не го нагрдуваме она традиционалното македонско наше, што ние се гордееме како наш културен белег.